Добра вечер, 24 анализа. Добре дојдовте. Али Ахмети реферира пред централното председателство на неговата партија во Мала Речица, под председателската тројка која што преговараше со преговарачите на СДСМ, треба да го презентира пакетот кој што го договориле во преговорите, а потоа и централното председателство да донесе одлука дали тоа е прифатлив за дуј да ги даде 10 подписи за Зоран Заев да го добие мандатот од шефот на државата од Мала Речица. Првичните сигнали веќе се дека седницата ќе биде маратонска и дека, како што изјави портпаролот Бујар Османи, документите ќе се чишлаат еден по еден. И дека сите очи се впирени во Мала Речица на другиот фронт во државава, во основниот суд Скопје 1, обвинителките Катица Јанева и Фатима Фетај добија казни од ВД председателката на кривичниот суд на подготовителното рочиште за случајот наречен Шамари во општина Центар. Дали колку што се приближуваат ставовите помеѓу Заев и Ахмети, толку се стега и обрачот околу специјалното јавно обвинителство на кое што му течат роковите за покренување на обвиненија. Високата представничка на Европската комисија Федерика Могерини најави веќе и посета во Македонија, прва посета на Могерини, дали Могерини ќе ја дочека нова влада. Ова се само дел од тезите и дилемите на кои што вечерва ќе дебатираме. Јас сум Душица Мрѓа, а вечерва гости во 24 анализа со Сефер Тахири, универзитетски професор. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, добро најав. Драган Малиновски, адвокат, добро вечер, благодарам што сте тука. Добро вечер. Љупчо Зиков, новинар, собственик на Капитал, бизнисмен, добро вечер. Благодарам што прифативте поканата. Пред да почнеме со дебатата и со она што најново се случува во Мала Речица и сите последици од таа средба, предлагам кус блок на реклами најпрво. Во четврток. Андрија е шеф на кујната. Хочемо ли сад спреда? Обавезно. Да ти ни е пала на памет да се окрećеш. Но Ангелка е главна во собата за масажа. Значи, јас сум некој мусек да тебе важни компјутер од мене. Ма дај, љубави брат, ти си параноича. Мене и компјутер и она, ја њих подједнако волим. А од нивните проблеми се смее и психијатарот. Нема живот, спрдња. Па не, али да би доктор се смее, али се насмеја доктор. Андрија и Ангелка, во 17:45. Уживајте во серијата со турско кафе, подготвено во електричното ѓезве од Делимано. За само 60 секунди, подгрејте ја водата и подгответе кафе, чај, детски кашички или инстант супи. Сега по специјална цена од само 835 денари. Јавете се веднаш. Peugeot 2008, создаден да совлада се. Богато опремен за 175 евра месечно. И итно ми требаат. Пари ли сакаш? Лале, Игор. Телефон. Се што ти треба е интернет. Значи вака, одиш на forza.mk, пишуваш колку парички сакаш, стигнува код по SMS и за само 10 минути имаш бате од 3 до 12 илјади денари. Полесно, здрави. Фала бе, Игор, баш си другар. Дружба си е дружба, форца си е форца. Добро дојдовте назад во студиото на 24 анализа, маратонска седница на која што ќе се чешлаат документите еден по еден, а ако не биде доволни ќе биде побарано и нови документи од СДСМ. Ова е дел од кусата изјава на портпаролот на ДУИ Бујар Османи, предлагам да ја чуеме во целост.
се исполнети условите да може председателството да ја разгледа таа документација, односно тој предлог на закон и сите други прашања кои што се продукт на тие разговори, за да може полноправно да одлучи по оваа прашања. Доколку председателството смета дека овој материјал е недоволен за донесување на одлука, се разбира дека има право да ја врати таа документација на повторно преговарање и разговори помеѓу работните групи на експертско и на политичко ниво. Тоа што работните групи сметале дека денеска председателството може да одлучи, ние тоа денеска ќе го процениме, ќе го анализираме и во зависност од тоа дали ќе сметаме дека е доволно или не, ќе донесеме таква одлука. Професорот Ахири, се назирали крајот на драмолитката од преговори, па дискусии, па внатрепартиски консултации, па еден предлог, па втор предлог и така натаму? Па веројатно, иако нормално портпаролот на ДУИ е внимателен, не сака да создаде таква еуфорија дека преговорите се при крај, јас мислам дека веќе тоа што можеме да го гледаме и од изјавите и можеме да го констатираме дека мислам дека новата влада веќе е договорена, сметам дека политичките и програмските определби на новата влада се договорени, веројатно ќе следи период на договарање околу поделбата на ресорите, кадровските решенија и така натаму. Тоа што е клучно е дека и многу е важно дека се постигна конечно договор за клучните прашања кои што беа дел од платформата, иако сметам дека не беше лесно да се постигне тој договор, особено околу делот на јазикот, околу унапредувањето на употребата на албанскиот јазик како службен во државата, и сметам дека тоа прашање, ако се затвори и ред други прашања кои што се битни и се дел од албанската платформа, мислам дека даваат некаква надеж дека идната влада ќе се концентрира не само на овие етнички прашања, туку ќе се концентрира и на економскиот дел на програмата на владата. Сметам дека е многу битен и во делот на правдата и воспоставување на правната држава, бидејќи ние сите овие години сме свесни дека правната држава беше детронизирана и институциите практично не функционира, односно функционира според партискиот принцип. Практично тоа беше и тригерот за системската криза која што има Македонија, потоа се наметна и етничките прашања. Сепак Османи вели маратонска. Не, добро, веројатно ДУИ ќе се обиде пак според нивниот, се надевам дека тоа е дел од PR стратегијата, да ја држат јавноста во тензија. Сметам дека клучната средба била вчера помеѓу господинот Заев и господинот Ахмети. Мислам дека на таа средба се испеглани повеќе разлики кои што беа околу јазикот, околу тоа што се нарекува регионален економски развој, односно некаков воспоставување на некаков институционален механизам кој што ќе го надгледа тој процес. И сметам дека околу правната држава, функционирањето на СЈО и интеграциите, разликите помеѓу СДСМ и ДУИ не беа големи и во минатото. Ќе разговараме подетално за сите тие прашања. Господин Малиновски, не сте политиколог, меѓутоа дали очекувате вие конечно разврска на се тоа што се случува два месеци по изборите? Се разбира дека сите сме во исчекување и очекуваме разврска. Ја лично, следејќи ги состојбите, сметам дека во моментов на прво место, односно доминира во разговорите, една етничка тема како што е јазикот и така натака, иако сметам дека во генезата на кризата ова прашање не беше некој значаен фактор. Значи, оно што ја продуцираше кризата и што доведе до предвремени избори и така натака. Сметам дека се разбира, тоа е сосема легитимно да се разговара и да се разрешува, да се подобрува статусот на заедниците. Меѓутоа, мислам дека во центарот на кризата ние
изместувањето на владењето на правото, узурпацијата на институциите и се оно што повлекува со тоа, бидејќи сведоци сме оно што се случува сега во пред кривичниот суд, навистина е тоа веќе, мислам дека дното го достигнавме и навистина немаме до повеќе простор да оваа криза трае без некој конкретен потек да се преземе. Си изместили фокусот? Ако беше сајао и индициите што произлегуваа за криминал од бомбите и заробените институции, два месеци по изборите ние зборуваме за етнички прашања. Токму тоа сакам да кажам. Значи, фокусот, генезата на кризата беше на друго место. Сега се разговара, или како предуслов за формирање на влада се наметнува сосема друго прашање. И тоа е тоа што со кое ќе мора да се справат раководството на партиите, со цел да се дојде до навистина брзо решение, до формирање на... Сметам дека многу значено да дојде до формирање на политичка влада со јасна политичка агенда која ќе може да спроведува реформи, а не да ја тера државата во лер како што беше оно хибридно решение со дополнителни министри и така натака. Така да сметам дека релативно брзо ќе дојде до формирање на политичка влада. Зиков, ќе добија ли Заев подписи или ќе добија подписи во пакет со влада? Па да не им збориме пред рака сега, да оставиме уште некој ден, како што вели Бујар Османи, маратонската седница да заврши, иако и јас исто така не гледам некои прашања кои посебно треба да се додоговараат. Мислам дека целата оваа тема и на релација СДСМ и ВМРО, и на релација СДСМ ДУИ, беше темата околу подписите беше жртва на дневните спинови што се дава во јавност за тоа што во суштина СДСМ сака да направи. Оно што на прв поглед ни станува јасно веќе, ако се земат во предвид изјавите од синоќа на Заев и на Ахмети, е дека навистина двете партии сака да останат во рамките на Уставот. Ако станува збор за нешто што се договара во рамките на Уставот, а Уставот, новиот Устав, последниот Устав на Македонија е произлезен од рамковниот договор од 2001 година, тогаш веројатно има простор каде што сето ова може да се подобрува, значи како материја, делот на јазиците. Но она што мене ме загрижува е повторно, по не знам кој пат во 27 години независност на Македонија, проблемите, политичките проблеми во Македонија завршуваат во етничка тема. И ако ние вака продолжиме и во наредниот период, мислам дека никогаш нема да дојдат на дневен ред, и тоа е најстрашното за ова општество, темите како што беа темите во така наречените бомби со кои почна целата оваа криза, а тоа е пред се и над се заробеността на институциите, оно што можеше да се слушне внатре како институциите во наводници функционираат, тоест не функционираат, и како лајт мотив на тоа и веројатно заеднички именител на сето тоа е големата корупција која во голема мера и му тежи на ово општество долго време. Македонските граѓани останаа заложници, еве и во овие дури две и нешто години од како бомбите пукаат, граѓаните останаа заложници да се занимаваат со тотално тривијални теми, како што за мене, например, тривијална тема е темата за јазиците. Господине Тахире, уште малку ќе ве држам на изјавата на Османи, ако рековте дека, гледате дека е дел маркетиншки. Во вториот дел Османи вели... Не сум секојаш баш расположен да го коментирам Османи, ама добро, еве. Предоставјам Османи, зборува во името на... Тебе, во името на ДУИ. Ќе настојувам да го коментирам. Барам да коментирате ДУИ, пошто предпоставувам дека Османи зборува во името на ДУИ. А во вториот дел Османи вели, доколку не ни се доволни овие материјали, ние ќе ги вратиме документите на доработка. Па ќе чекаме повторно, па повторно преговараме. Поинтата ми е, дали, освен што рековте дека назирате маркетиншки трик, сепак беа гласни јавните несогласувања на тоа, така наречено ВМРовско крило и СДСовско крило во ДУИ. Можна ли е да се случи повторно тоа што се случи кога се договараше и одлучуваше за владата на Груевски, овој пат ВМРовското крило условно? Не, да мислам дека веќе сите се... Значи, убедени дека
до тоа нема да се случи, бидејќи имаше многу за владата со ВМРО-ДПМН, имаше многу причини тоа зошто не требаше да се случи. Меѓу другото, и поради фактот што губењето на изборите, односно губењето на големиот број на гласови од страна на ДУИ, се должи токму на функционирањето на коалицијата со ВМРО-ДПМН, која беше врз непринципиелни основи и така натаму. Мислам дека овој пат, значи, после значи, фактот дека не успеа владата со ВМРО-ДПМН, опцијата која што беше како втора, значи со СДСМ, беше опција која на некој начин беше поприфатлива не само за ДУИ, зборувам за политичката партија. Она имаше поддршка кај поголемиот број, не само анкетата последна, тоа што го покажуваше. Тоа можеше да се види и да се детектира од страна на реакциите. Ден тако се одлучуваше за коалиција со ВМРО-ДПМН, членови на ДУИ, видни, стакнати членови, беа револтирани и тоа го искажува јавно преку социјалните мрежи, преку медиумите, дека они веќе не сакаат да прифаќаат коалиција со ВМРО-ДПМН. Меѓу другото и тројцата подпредседатели. Сметам дека ситуацијата сега во моментот е подруга, бидејќи се работи за политички договор кој што е врз принципиелни основи. Се надевам дека така ќе функционира и во иднина. Бидејќи се работи за прашање кој што на некој начин да може да се кажува дека правната држава, економијата ни се битни, но и затворањето на овие прашања исто така се битни. На некој начин со затворањето на овие прашања, на прашањето на јазикот, на прашањето на враќањето на довербата помеѓу македонскиот народ и албанскиот народ кој што живее во Република Македонија, сметам дека на некој начин може ние да продолжиме како држава напред и да продолжиме со интеграциите. Прашањето на јазикот се наметна од фактот што ДУИ од 2008 година со ВМРО-ДПМН не успеваше да го имплементира постоечкиот закон за употребата на јазиците, бидејќи таму децидно стои дека институциите кога има обраќање од страна на граѓанинот треба да одговарат на албански јазик, значи зборувам за институциите на државно ниво. Ниједна институција не одговараше на граѓаните албанци на албански јазик. Значи имаше тотално непочитување на постоечкиот закон. Мислам дека духот на законот и проширувањето на употребата на албанскиот јазик, сметам дека ќе биде не само во полза на албанците, туку и ќе биде во полза на градењето на кохезивно општество, кое што ни е потребно на сите. Никој не го спори тоа, браво, професор Захири, меѓутоа, впечатокот, општиот впечаток е дека тоа по изборните резултати и по поразот кој што, иако е победник на овие избори ДУИ, сепак доживеа најголем пораз, морален, ги наметна Ахмети етничките прашања за повторно се факторизира. Значи, Ахмети ги наметна етничките прашања поради фактот што он изгуби околу 70.000 гласови. Меѓу другото, една од причините според ДУИ е фактот дека Ахмети се однесуваше конструктивно во последните две години колку траеше кризата со бомбите и за да врати дел од членството кое што гласаше за СДСМ, од членството кое што премина во новите партии како што се Умитети и партијата на Зијаден Села и така натаму, он се ги врати на политичката агенда битните прашања кои што беа дел од програмските определби на ДУИ. Но тоа не значи дека фактот дека господинот Ахмети ги врати овие прашања не значи дека тие еднаш треба да не се затворат. Дека? Го делам мислењето. Мислам дека Али Ахмети и ДУИ си ја поскапуваат својата позиција во духот на слабиот резултат што го покажаа на изборите. Значи, ја и не гледам друга опција што би можеле во оваа ситуација да направат, освен да преговорите со СДСМ ги направат
толку долги, толку мачни, толку скапи, да, така да се изразам, со крајен резултат да се каже дека сепак, знаете што, овде има и веројатно во голема мера менаџирање на, на овој процес и од надворешниот фактор. Процесот мора да биде веројатно и календарски поставен. Неговиот финиш мора да биде и календарски поставен во некоја рамка. Самиот чин дека Могерини најави посета од први до четврти, а од друга страна до пети, ако не се лажам, треба да, да се знаат големи многу работи кај нас за да може да течат роковите комотно за локалните избори. Мислам дека фактички се е спакувано да, да биде работава, меѓутоа сепак процесот, како што повторно ќе го цитирам Османи вечерва, да трае неколку денови, да бидат тоа жолчни дебати, дискусии и така натаму. Зошто е доведено до оваа ситуација? Нормално и легитимно е партијата која, како што велите вие, морално изгуби новие избори, а е сепак политичка партија со 10 пратеника. И клучна, значи 10 пратеници на еден начин решаваат за идните 4 години во Македонија и за судбината на остатокот од 110 пратеници во парламентот. Тоа е малку непријатна ситуација во, во ова, меѓутоа тоа е демократија а, на крајот на денот. Последните години една влада не доживеала. И тоа исто така покажува дека во Македонија во догледно време ќе мораме да се навикнуваме полека дека владите ќе се креираат исклучиво коалиционо, што е добро за здравието на демократијата во оваа земја. Ја не сум присталица на оние тези и кај ВМРО, па дури и кај некои центри, веројатно кај СДСМ, кои велат дека треба да имаме ние сега многу стабилна една партија која ќе ја води државата 4 години, заради стабилноста на владата и така натаму. Јас велам дека пред се институциите во Македонија треба да ги направиме да бидат стабилни, да си ја работат својата работа за која се формирани, а владите, министрите кои се политички функции во министерството, може и да паѓаат, тоа не е спорно. Затоа мислам дека Дуи го прави токму тоа, се наметнува како еден фактор, што и реално е, со своите 10 пратеника, во моментот да се направи оваа влада. Близок сум до тоа дека оваа влада ќе биде, нели, политичка, како што и Драган вели, меѓутоа сметам дека таа нема да има еден пол мандат од 4 години, мислам дека Македонија, токму со овие односи сега што се креираат во, во коалиционите релации и со дебатите за кои се најавува дека треба да бидат отворени во догледно време, мислам дека ќе дојдеме во една нова точка до година да разговараме за предвреме. Господин Малиновски, вчера и двајцата лидери има став, особено Заев, мислам дека го потенцираше, дека прашањето околу специјалното јавно обвинителство е затворено во преговорите, тоа ниту беше спорно меѓу СДСМ и ДУИ. С продолжување на мандатот, односно на рокот за покренување на обвиненија кои што ги има Катица Јанева, кои што за брзо време, мислам дека некаде во јуни истекуваат. Тоа е двотретински закон, значи без гласовите на ВМРО-ДПМНЕ не може да се изгласа. Кое би можело да биде решението за специјалното јавно обвинителство во услови кога немаат двотретинско мнозинство во собранието? Добро, има некои решенија кои може да се имплементираат за да се продолжи рокот за поднесување на обвинение, како што рековме, од 18 месеци. И лично сметам дека во овој момент најмалку што треба тоа е да специјалното јавно обвинителство биде доведено во ситуација да брза со обвиненија. Од две причини. Првата причина е затоа што брзањето подразбира недоволно подготвени обвиненија, што ќе биде прилично незгодно да ги брани пред судот. И втората причина поради состојбите во која и се наоѓа кривичниот суд и повисоките судови кои ќе треба да одлучуваат по, по правни лекови. Знаете, во правото имате институт кој се вели пресудена работа и така да ако некое обвинение влезе неподготвено или влезе пред суд кој не е, го нема капацитетот да го решава тоа или решава пристрасно, во таа ситуација вие можете неповратно да го изгубите тој случај и утре некој да рече да јас немам ништо со тоа и не може повторно да го судите. Значи, она што сега нас ни треба не е брзање, туку ни треба квалитетна правда. А квалитетна правда можете да ја обезбедите пред суд кој ќе постапува
не во ваква ситуација како што сега се наоѓа кривичниот суд, каде што е навистина хаотично во судот, е, можам да ви кажам, е хаотично, судот му треба мирна, сталожена атмосфера, без притисоци, со полн интегритет, да се зафати да ги решава. Како квалитетна предмет. Правда, кога гледаме што се случува со предметите на специјалното јавно обвинителство денеска, токму имавме пример за тој кој што поранешниот премиер и прво обвинет во случајот го нарече циркус. Знаете, се сложувам дека се случува циркус во судот и тоа е жално што ни се случува таков циркус. Тоа е така затоа што се уште оние што се обвинети за од страна на специјалното јавно обвинителство имаат своје упориште во судот, во структурите на судот кои се актуелни и кои можат да ги менаџираат работите така како што ги менаџираат персонално и така натака. И токму затоа недвојбено е чувството кај граѓаните дека специјалното јавно обвинителство се доживува како еден вид антитело во постојаното судство. Знаете како судството да има потреба жестоко се бори против него и не само судството, не само судовите, тука се и оние попатни што се институции, Совет на јавни обвинители, Судски совет, па ако сакате и оние сите институции кои се задолжени да го хранат специјалното јавно обвинителство во подготовка на обвиненијат. Вие како ќе подготвите едно сериозно обвинение, а знаеме за какви обвиненија станува збор, ако немате соработка од институциите кои се задолжени за длабински проверки и така натака, истражителите од специјалното јавно обвинителство многу често наоѓаат затворени врати, обструкции и така натака. Така да и оној рок кој беше поставен од 18 месеци за покренување на обвинение беше проектиран во амбиент каде што ќе има една нормална комуникација на едно обвинителство со институциите, а не една масовна блокада од оние што треба да му помогнат во форматирањето на обвиненијата, па да не говориме до она што ни се случува во кривичниот суд со персоналните промени кои само да додам ако може подразбираат максимална блокада. За работата на СЈО во овој момент многу е важен политичкиот контекст. Значи, да, тоа е стручна работа, тоа е професионална, меѓутоа политичкиот чадор во кој функционира обществено политичкиот чадор е многу важен. Тој не е пријателски расположен за работата на СЈО. И не треба ние да си имаат тие актерите кои го сугерираат тој контекст, тие имаат име и презиме, се гледаат секој ден на телевизија, се гледаат во конкретни политички партии, дека партиско влијание има за креирање на непријателска атмосфера кон СЈО, има. Со промената веројатно што би требало да следи со новата влада, се очекува да има релаксација во судот, значи и инсталирање на креирање на еден политички коректен контекст, каде што во тој случај, знаете што, може да дојде до ситуација и СЈО на вистина за 18 месеци да се дојде до една ситуација да кажеме, добро, важи, го укинуваме СЈО, сега го правиме, сега од таму предметите ќе одат во основното јавно обвинителство. Не знам дали сум правно коректен во случајот, меѓутоа колку е тоа возможно? Извинете, каков колку е тоа правнички возможно? Добро, таа ситуација е малку деликатна, значи се постава прашање што со оние предмети кои специјалното јавно обвинителство ги презеде од редовното обвинителство и кои ќе поминат 18 месеци, ако не се подигнат обвинение, прашање е дали тие може да бидат предмет. За мене не е спорно дека секое кривично дело кое не било предмет на пресуда за која правосилно не се произнел судот, може да биде повторно процесуирано и од редовното обвинителство. Тоа не е тука спорно. Меѓутоа, се слагам дека политичкиот контекст воопшто не е поволен за една нормална правна разрешница за предметите кои ово обвинителство ги го... Професора Дахири, се ствара впечаток дека колку што СДСМ и ДУИ ги усогласуваат повеќе ставовите, толку повеќе има обструкции кон специјалното јавно обвинителство. Добро, тоа веројатно беше очекувано, бидејќи предметите кои што ги процесуира специјалното јавно обвинителство, значи се за луѓе кои што се дел од ВМРО-ДПМНЕ и кои што беа на позиции во власта.
Тука сакам да напоменам, бидејќи во, веројатно повеќе во медиумите на албански јазик и во албанската јавност се создава еден впечаток дека коалицијата помеѓу СДСМ и ДУИ ќе значи на некој начин амнестирање на дел од власта. Во случај ДУИ. Функционерите, на... Да предпоставиме Правиш. Дека тие се чисти и така натаму, но не значи дека тука можеме да дадеме, бидејќи сме во емисија, и еден апел дека идната влада, значи без разлика на политичкиот моментум за кој што зборува Зиков, и јас сум согласен со тоа, но ова не значи дека треба да има селективна права, правда за која што зборуваме. Значи, мора правдата да биде исполнета без разлика на политичките моменти, без разлика на фактот дека во коалицијата ќе имаме еден партнер на власта, како што е ДУИ, кој што беше дел од власта. Секогаш зборувам под предпоставка да има, значи, на некој начин сомневање за нелегални активности, противзаконски дејанија од страна на функционерите на ДУИ во владата, различни директори и така натаму. Не зборувам само за владиниот состав на ДУИ. Значи, мора да се создава овој впечаток дека идната коалициона политичка влада помеѓу СДСМ и ДУИ нема да амнестира никого, бидејќи ако амнестира дел од политичарите, тоа значи дека не е исполнила задачата, бидејќи ако имате селективна правда, ако го гоните за криминал ВМРО ДПМН, условно кажувам, ВМРО ДПМН, идејата ми е дел од функционерите на АТАКА, дел од функционерите на ВМРО ДПМН, а од друга страна ја поштедите ДУИ, тоа значи дека воопшто не се постигнала целта на тоа што беше барање и на опозицијата СДСМ, што беше барање и на граѓанското општество, на делот, медиумите и на сите ние кои што на некој начин, условно кажено, се бориме за правна држава. Суглед на функционирањето на Али Ахмет, да, изминатите години во владата со Никола Груевски, мислите дека такво ништо возможно? Јас се надевам дека он е свесен дека се наоѓа во таква политичка позиција во која што треба да игра отворено. Тоа значи дека и он самиот призна во неколку интервјуа дека треба да се отворат картите. И на некој начин, ако е потребно, и ДУИ да оди и во опозиција, и на некој начин институциите да ги прочешлат сите функционери на ДУИ. Кој сторил противзаконски дејности, нека одговара. Јас сум само да се спроведе таа изјава на господинот Ахмет. Тука правиме пауза за реклами, па се враќаме со дебатата во студиото. Ситуацијата во врска со одливот на кадри од Македонија, особено млади кадри, е повеќе од загрижувачка. Кои се причините за иселувањето на младите, освен потрагата по љубов? Платите, реалните плати, останаа на многу ниско ниво. Како да ги мотивираме да останат во земјава? Оно што се иселило тука е квалитетен кадар. Тие имаат карта во еден правец. Дури 80% од луѓето се иселуваат за економска причина. Како живеат надвор? Потребен дел од нашите фирми стакот гледаат како ресурс кој што е лесно заменлив и многу малце вложуваат во тебе. Како политиката скара двајца браќа од ВМРО ДПМН? Кој од потесното раководство на ВМРО ДПМН е прав ВМРОвец? Нема ништо ВМРОвско во нив. Ги држи како верно и послушно од членство, само нека почне да му тоне бродот, ќе видиме дека сите ќе му слават против него. Фактор 24. Вечерва во 22 часот и 30 минути.
Кому би му ги довериле своите очи? На најискусните, најнапредните, најголемите. Систина офталмологија, дел од групацијата Светлост Загреб. Најдоброто за вашите очи. За прв пат на Охридската ривиера ексклузивни цени со 25% попуст, почнувајќи од 1250 евра на рати. Можност за купување преку стамбен кредит од комерцијална банка АДЕС Скопје. Со рокна отплата до 30 години. Каматна стапка од 2,9 годишна фиксна за првите 3 години и 6,85 насто годишна променлива за останатиот период на отплата, без надомест за одобрување на кредит и без трошоци за процена на вредност на хипотека. Кога се вратив од војска, раскинавме. Таа си замина, јас почнав да студирам и да ја изневерувам, и тоа со негазирани безалкохолни пијалаци. Струнка и јас, шо да ти расправам? Струнка, традиционално освежување. Искеширај се со Браво премиум во најголемата наградна игра за оваа година. Во пакувањата од 100, 200 и 500 грама. Секој ден ве очекуваат неверојатни 15.000 денари. Добитници: Джемиле Каримани, Тетово; Марија Стефановска, Охрид; Девид Георгиевски, Кратово; Владко Блажевски, Радишани; Анета Кируловска, Скопје; Тања Крстевска, Скопје. 365 дена по 15.000 денари и многу други вредни награди чекаат на вас. Најдоброто кафе и оваа година највредно. Браво премиум. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Добро дојдовте назад во студиото на 24 анализа. Кога и дали Македонија ќе добие владата меѓу СДСМ и ДУИ, Централното председателство на партијата на Али Ахмети решава во Мала Речица, од друга страна пак, додека сите очи се вперени во преговорите, се стиснува кругот и обструкциите се зголемуваат за специјалното јавно обвинителство на Катица Јанева. Ова се дел од тезите на кои што вечерва дебатираат Лјупчо Зиков, собственик на Капитал, Драган Малиновски, адвокат, и Сефер Тахир, универзитетски професор. Она што господин Малиновски денеска беше предходеше на она што се случи денеска во кривичниот суд со казните за специјалните јавни обвинителки, за најавата за кривична пријава за ВД председателката на кривичниот суд од страна на специјалното јавно обвинителство и сето оној условно театар што се случи во судницата. Специјалното јавно обвинителство ја обвини Михајлова за фалсификување на извештај, односно записникот, последното ручиште. На сето ова претходеше она вчера што судиите конечно дел барем од нив го крена јавно гласот против она што се случува во кривичниот суд, реагира на скандалозен, како што рекоа, распоред во кој што искусни судии, сите кои што суделе забарањата според нив на специјалното јавно обвинителство, се прераспределени во судот за прекршоци. Меѓу нив се и судии со по 30-40 годишно искуство. Па добро, очигледен е маневарот кој се прави сега во моментот во кривичниот суд. Очигледно е дека има една силна мобилизација на потенцијалот, на кадрите, оние кои се подготвени докрај да се спротистават на специјалното јавно обвинителство. И ако направиме анализа, ќе видиме дека оние што се условно речено деградирани или тргнати во прекршоци или за малолетници или слично, да судат такви предмети, се оние судии кои во предметите кои постапува кај, за специјалното јавно обвинителство, има малку поинаков став или се одважија да донесат некоја мерка која не им се допадна на обвинетите и на очигледно на раководството на судот. И како времето одминува, значи како обвиненијата притискаат, како се поднесуваат, очигледно процениле
дека треба да се тргнат овие за да имате една чиста хомогена ситуација. Тоа е страшно, мислам дека е, познавајќи ги судиите кои се распоредени во прекршоци или во другите оделенија, условно речено малку помаргинални, сметам дека е тоа повеќе од тенденциозно. Со оглед дека оние одлуки кои беа донесени, каде што беа донесени некои мерки, како што се одземање патни исправи или притвор, домашен притвор и така натака, тие веднаш беа на некој начин сега се тргаат. Селективноста е повеќе од очигледна и ако го споредиме, доволно е да се погледнат само извештаите на јавното обвинителство 2012-2014, ќе видите дека се што побарало јавното обвинителство, без поговор судот го прифатил. Значи, посебно во делот на јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. Значи, буквално нема ниту еден предлог на јавното обвинителство кој го дал до истражниот судија или судија на предходна постапка кој не бил прифатен. И сега имате обратно. Се што е побарано од специјалното обвинителство е одбиено. Сега, што да говориме понатаму? Само да ви илустрирам ситуација. Инспекторката која го водеше предметот во Обштинскиот центар за предметот на поранешниот претходниот председател Панчевски за дивоградбата, изречена е мерка да се тргне, да не смее да работи на тој предмет. Значи, судот се произнесе и таа повеќе не може да работи на тој предмет. Збориме за една банална ситуација, споредено со другите работи кои не се случуваат. Од друга страна, јавното обвинителство, специјалното јавно обвинителство побара да се тргнат, да не постапуваат оние во управата за безбедност и контраразузнавање кои се осомничени од, односно се води истрага од страна на специјалното јавно обвинителство за прислушкувањето, за уништувањето на опремата, за уништување записници и едно друго, тие се уште работат таму. Можеме ли да ги споредиме тие параметри? Така да, веќе, да не се повторувам, очигледна е селективноста и... За председателот на Судскиот совет не ме ништо спорно. Па не знам, не знам дали председателот на Судскиот совет или Судскиот совет во целина знаат како изгледа атмосферата во кривичниот суд. Ако не знаат, жално е. Ако знаат и се однесуваат како да ништо посебно не се случува, и денес дури вие новинарите бевте искарани дека правите, нели, како беше, драматизирате и така натака, мислам дека е ставање на главата во песок и не помага во разрешување на ова многу, многу, многу сериозна ситуација. Зиков рече дека не треба политичко олабавување за тоа да се рефлектира и во судството. Сепак сакам тоа прашање пред рекламите со професора што го загатнавме. Што, доколку ДУИ стане дел од власта, со оглед на тоа како со СДСМ, со оглед на тоа како функционираше со ВМРО-ДПМНЕ, може да се ли да се очекува Али Ахмети наеднаш, условно да се природи да ги тргне рацете од судството? Слушавме во бомбите разговори за избор на суди и договарање и така натаму. Во секој случај постојат интересни групи. Значи, интересни групи како што постојат во ВМРО, во ДУИ, во СДСМ, дека ќе биде лесно да се состави така коректна влада по тие прашања, не гајам илузии. Мислам дека за сега е важно владата да се состави и таа да донесе програма. Во парламентот, премиерот, идниот премиер треба да чита експозе. Нормално дека по таа програма ќе се работи. СЈО, основното обвинителство, би требало да работат во друг политички контекст, каде и ДУИ ќе мора да ги направи своите компромиси визави ситуација. Која влада до сега работала по владина програма во Собрание изгласа? Знаете што? Ние веќе имаме ситуација во која се преговара платформа за работа. Ова е прв пат во 25-6 години, кога на вака драматични, ја би рекол, нели, разговори или преговори, јас ги велам, се преговара во предмандатна состојба, се преговара една платформа
која ќе треба да врз која ќе треба да работи владата. Оваа влада ја чекаат, силни економски проблеми од првиот ден. Значи финансиските проблеми во буџетот, самиот буџет како таков, огромната истоштеност на стопанството. Јас ке се посетам само кога Никола Груевски во 2006-2007 година доаѓаше на власт, тој побара две години да не се разговара за етнички и за политички проблеми. Мораториум. Ако добро, мораториум на таквите проблеми. Значи, легитимно е правото да се отвори таа тема и сега и да се каже, дајте да ги решиме екзистенцијалните проблеми, да ги решаваме, не знам дали ќе ги решиме, да ги решаваме екзистенцијалните проблеми на граѓаните, на бизнисот, на младите луѓе, на земјоделците кои се очито проблеми, без разлика што платформата на ВМРО-ДПМН со 10 годишното владење за земјоделците даваше мет и млеко, нели, се кажуваше, тие реално се во проблеми. Така да мислам дека тој мораториум на отварање на тие досадни веќе прашања, ја би рекол, не важни, меѓутоа досадно ги отвараме 25 години како етнички, политички, од тој тип хардкор, би требало да бидат малку тргнати на страна. Ако тоа се случи, тогаш се олабавува политичкиот амбиент во земјата и ќе може идната влада да се фокусира на клучните проблеми кои ја мачат оваа земја. Уште еден од тие клучни проблеми е и еден од столбовите на тоа што го договара, што го испорача дуи до македонските партии, а тоа е евроатланската ориентација. Македонија веќе нема време да чека, киднапирано е општеството, луѓето се во заложништво, и јас мислам дека единствената смисла да продолжи оваа држава да постои оваква каква што е сега, е брза интеграција во НАТО и ЕУ. Ние немаме друга опција, а најмалку ни е опцијата да го задржуваме времето и да се давиме сами во собствената неспособност да ги решаваме проблемите на граѓаните. Час поскоро мораме да ги отвориме тие патишта. Е, сега тоа си има своја агенда, како треба се направи. Да, се согласувам потполно со ова што го вели Зиков, дури денеска имам еден личен пример, бидејќи предавам во Тетово. Еден студент ми се приближи и ме праша во паузата која што имавме, дали мислите дека официализацијата на албанскиот јазик е битно прашање, тоа треба да се реши? Одговорив потврдно, обидувајќи се да му објаснувам што значи тоа, според договорот кој што веројатно ќе се објави. Следеше подпрашање, а да не мислите дека вработувањето на албанците е една од клучните прашања? Пак одговорив само со да, тоа значи дека точно е, дека економските проблеми се многу битни и треба да на некој начин да се решават и да се фокусира идната влада на овие прашање, како што се невработеноста, јавниот, внатрешен долг, надворешниот долг и така натаму, бидејќи ние во ова време на некој начин, занимавајќи се само со етничките прашања, и сакам да истакнам уште нешто тука, бидејќи тоа е реално така. Дуи ВМРО ДПМН цело време, сите овие 8 години, тоа можеше да се види и од бомбите, играа на таа етничка карта. Значи, ние ќе побараме нешто, вие нема да давате, или ќе давате до одреден... Така беше решен... Ние ќе правите гласови во вашиот кампус, ние ќе правиме гласови во нашиот кампус. Така беше. Да. Значи, така беше и со јазикот. Јазикот можеше да се реши уште 2008 година. Што значише тоа, например, примерот од што ќе биде дел од новиот договор? Што значише тоа министрите на владата да можат да зборуваат на албански јазик во собранието, а да не можат во владата? Која е логиката? Која е поголема власт во државата? Извршната, веројатно било според ВМРО да помене и ДУИ, извршната власт, а не законодавната власт, бидејќи им се овозможуваше на пратениците, значи, и на тие што беа албанци, значи, да зборуваат и да преседаваат со комисиите, а не им се овозможуваше на министрите да зборуваат. Или пак им се овозможуваше на председателите на комисиите, а не и на подпредседателот на собранието и
тоа што беше на некој начин своевидна драматизација за која што зборуваме дека ја имаме и во другите обштествени сфери, ја имавме и на некој начин ние ги имавме апсолутни победници во двата кампуса. Тоа вештачко креирање на таква етничка атмосфера веќе е завршено и сега имаме друга ситуација. Сега политичките партии и ДУИ се враќа во реалноста и на некој начин сака да... Ама беше прашање, но дали да? Ке се врати, бидејќи ДУИ, како што велите, цело време играат акција-реакција на етнички прашања, да. Играа, според вашите тврдења. Да. Како сега ДУИ ке излезе од игранките и реално ке се посвети на решавањето? Јас мислам, 8 години ништо не напред. Јас мислам дека ДУИ тоа што го треба да биде, го истакнувам и во неколку други дебати. Веќе треба да излезе од шемата на партија која што се занимава само со етнички прашања, бидејќи треба да им понуди на граѓаните, на албанците, политичка понуда која што во себе, освен овие прашања, веќе ќе мора да се базира и на битните прашања, како што се економијата. Имено, ние... не разговараме, значи, за какво образование имаме сега во моментот. Какви институции? Го истакнувам тоа во дебатите со претениците и со представниците на ДУИ. Како е можно, например, во 2017 година во Тетово театарот да нема централно грејење? За која политичка агенда зборува Ахмети, зборува ДУИ, или пак театарот во Скопје се гради веќе неколку години, албанскиот театар. Веројатно треба да чекаме уште неколку години. А ти гладиат, тоа е иронијата, ама граѓаните читаат, знаат да препознаваат такви, извини, Зиков, само реченица ќе кажа. Знаат да препознаваат и тоа го казнува таквата политика на минатите избори. Бидејќи, многу е лесно да излежеш пред албанците и да кажуваш дека ние се залагаме за јазикот, се залагаме за статусот на поранешните припадници на она, се залагаш за знамето албанско и така натаму, и тоа звучи убаво како политички фолклор, но доаѓа моментот кога луѓето се враќаат на реалност и велат: чекате, ние мора да живееме, значи ние мора да имаме значи конкретни барања кои што треба да се реализира. Се враќаат на реалноста или се иселуваат од земјата? Значи ние го имаме длабокиот проблем заради тоа што сме мало општество и мала држава. Овие процеси сега е златното време, овие процеси да влезат во еден друг сегмент, а тоа е реформа на политичките партии од внатре. Тој процес мора да почне. Тие промени не може никој да ги донесе освен членството на тие партии. Врз основа да речеме еве на резултатите од 11 декември. Значи мора да се отворат процеси на прочистување и на редефинирање на состојбите во ДУИ, во ВМРО-ДПМН. Веројатно, добро, СДСМ сега има друга пол позишн, нели, како што велиме, ќе прави влада, веројатно ни ќе ја зацврстуваат партијата во овој период, меѓутоа ќе дојде време кога и за таму ќе се зборува. И сега јас многу пати до сега сум го кажал тој пример како може, од кај треба да се тргне со создавање на една нова политичка сцена во Македонија. Ние мора да го политичкиот ум да го ослободиме, а тоа се прави со нов изборен модел. Колку што јас знам, и колку што паметиме, во предизборниот период, речи си сите партии освен ВМРО-ДПМН не беа за промена на изборите, барем декларативно. Значи ние мора и како општество и како веројатно и медиумите и јавноста во поширока смисла да отвори дебатата за промената на изборниот модел во Македонија. Мора да дојдеме до една ситуација каде што поголем број луѓе ќе бидат активни на политичката сцена, а не со години, 16 години од 2001 година поминаа, ние во ДУИ, во ВМРО-ДПМН, во СДСМ ги гледаме истите актери на сцена. Како се тоа, ако тоа се случува како чистка условно во партиите, ако тоа се случува дека, како што вели професорот Ахири, многу убаво звучи за пред народ и за ова кампања, ке решиме ова, ке решиме она, ке затвориме етнички прашања, и ти се случуваат избори на кои што ти буквално доживуваш пораз, иако си победник, да.
се случува пораз каде што Дуи губи од македонска партија во Чаир, која што бастион важи за Дуи. И Али Ахмети оди во Тирана, ги собира сите партии заедно со под покровителство на Еди Рамна, се враќа со етничка агенда на која што повторно истите тие ветувања што ги ветувал, повторно ги ветувал. Тоа е проблем. Надградени проширени со нов устав така натаму. Кои владеат во Дуи, интересните групи и членството. Значи како функционираат интересните групи? Тие велат вака: што е тоа што можеме да го направиме како партија, да го предложиме во јавноста македонска, што ќе го дефокусира Социјалдемократскиот сојуз од темата дека може да дојде до владино мнозинство? Зборам за првата фаза на кризата со подписиве. Значи, а што нас би не оставило во истата ситуација комотна да си правиме влада со ВМРО врз истите принципи на кои владееме 10 години. Значи, што етничките прашања, за кои професор Тахири многу го објасни сега пред малку. Значи, но тоа е проблем на членството внатре. На луѓето кои се голем број, знаеме сите како функционираат партиите. Голем број од членството не е во тие интересни групи, на малцински интересни групи во партиите. Во секоја партија таквите групи можете да ги изброј, членството нивно во тие интересни групи е некаде околу 10 до 15 луѓе кои се инволвирани внатре. Значи, и ова моја експликација фактички е порака до членствата кои се конкретни луѓе, се членства, централни одбори, по широко председателство или како веќе ги викаат, нели, во тој сегмент. Без тоа не може, без таа свесност кај членството не може да функционира тие работи. Значи, изводлива е работата, веќе се случува и во повеќе други држави. Во Србија земете, веќе на големо, да речеме, во оваа фаза сега, откако Вучич ја прогласи својата кандидатура за председател на Србија, на другата страна, ако следите, веќе се групира опозициите, се појавуваат граѓани со свој интегритет кои се спротивставуваат на тие трендови. Сакам да очевам, господин Малиновски. Македонија во наредниот период ќе има посети меѓународни, Федерика Могерини веќе ја најави. Утре во Македонија доаѓа британскиот министер за Европа и за Америка. Во пресрет на доаѓањето денеска имаше изјава дека демократијата не може да пусти без транспарентност, а таквата отвореност не е со цел да биде закана или омаловажување за политичарите и јавните функционери. Напротив, таа ни помага да го представуваме нашиот народ. Исто така важи дека не може да ги прифатиме демократските вредности без активно и динамично граѓанско општество и судски систем независен од политичко влијание. Буквално ренге. Да, точно. Значи, ова е буквално агендата која ни предстои и што треба да правиме. Значи, нашата криза ја има оваа димензија во која живееме од причина што, за жал, ние не сме функционална демократија. Што подразбира функционална демократија? Функционална демократија подразбира да имате поделба на власта, ама суштинска поделба на власта, да знаеме. Пазете, сега имаме ние парламент, не се случува. Имаме парламент. И кога го имаме во полн капацитет, тој не е тоа што би требало да биде. Значи, не ја чувствуваме ние моќта во парламентот кој е представник на граѓаните. Извршната власт доминира апсолутно. Ја не би рекол дека извршната власт. Партиите доминираат. За граѓанското општество воопшто и да не говориме. Имаме никулци кои почнуваат, меѓутоа тие, како што гледаме сега, се стигматизираат и сакаат да се уништи што поскоро, бидејќи очигледно дека овие политички елити, пред се зборам за владеачката, во граѓанскиот активизам ја препозна опасноста по својата позиција. Тие сватија дека резултатот што беше на овие избори е резултат поради силниот граѓански активизам кој се создаде, почнувајќи од студентските протести, шарени револуции и така натака. Значи, тоа се никулци кои ја придвижија работата. Медиумите, сериозен фактор се медиумите, и ако тие работи се подсредат, ние можеме да говориме за оваа агенда која ние испорачаме. Јас споминавте селективната правда. Живееме во буквално поделено општество, конкретно во судството и во таа правда што треба да биде. На секоја истрага на СЈО ние имаме контраистрага, да, на обичното, на јавното обвини, основното јавно обвинителство на Маркус Врлевски. Знаете што многу... Ако СЈО гони условно функционери на ВМРО ДПМН, СЈО ОЈО гони функционери на СДСМ. Прво, не можам никако да го прифатам терминот селективна правда. Селективна правда не може да се нарече правда. Значи, ние мораме да имаме правда, значи, правен систем кој ќе функционира за сите подеднакво.
Значи тоа е дефиницијата. А ова што велите вие сега, овие за финансирање на политички сајотера, овие нешто сега слушаме дека има некои истраги кои се водат, тоа е тоа. Значи ние живееме во два паралелни света кои се жестоко поделени. До сега беа поделени во некое убедување или политичка припадност или слично, меѓутоа сега за прв пат имаме поделена институционална жестока институционална поделеност. СЕО наспрем сите останати. Така да тоа ни е сега ситуација која дефинитивно мора на некој начин да се разрешува. Последен круг, но куста не имаме време. Што очекувате од Федерика Могерини? Таа очекува да се обрати во Собранијето. Собранијето не постои на хартија. Мислам дека пораките на меѓународниот фактор беа јасни. Они побара реформска влада, која што ќе биде политичка, која што ќе има широка основа и која што ќе ги реализира препораките на Прибе, препораките на Европската комисија, тие што беа нотирани во последните извештаи на Европската комисија, меѓу другото и за судството, за независноста на судството. Јас очекувам од идната влада, значи се надевам дека ќе ги реализира во два делови. Прво очекувам значи промена на судиите кои што беа сите овие години нестручни, некомпетентни и ја извршува нивната работа според политички пораки. И втората работа која што се надевам исто така ќе ја реализира новата влада е да нема осветување, не знам дали е правиот термин, осветување врз луѓето кои што се вработени во администрацијата, а кои што се стручни, но кои што имаат друга политичка припадност, бидејќи тоа беше ветувано од лидерот на опозицијата. Сметам дека овие два клучни моменти ни се многу битни за државата да продолжи напред и да се реализира евроатлантската агенда. Зиков, многу кусо Федерика Могерини на балканската турнеја доаѓа во Македонија. Па, со самата најава дека ќе дојде, таа веќе покажа со прс која влада ја очекува да биде тука која тоа ќе дојде. Ценам дека тоа е уште еден индикатор на каде одат процесите, меѓутоа пак ќе кажам како што ја почнав емисијата, да не им збориме предака да видиме денојве што ќе се случува. Во секој случај, Могерини пред два дена се сретна со подпредседателот на Америка. Тоа станува збор за таков формат на политичар кој не знам ни дали дошла до сега во Македонија или кога последен пат дошла. Ако не дошла, значи години се во прашање, таа прв пат доаѓа во Македонија и сака да го запознае идниот премиер. Реформската агенда, која треба да биде, со самото нејзино доаѓање, покажува дека треба да биде евроатланска, како што и беше кажано неколку пати. Македонија, само уште ова, ако ми дозволите, Македонија мора да излезе од состојбата на ниска реформска рамнотежа или оно што во политичката теорија во поново време се нарекува компетитивен авторитаризам. Тоа значи институциите ги имате на хартија, тие како нешто ви работат, функционираат, меѓутоа вие реално не се поместувате точка по точка напред, не ги правите потребните реформи. Македонија, првите реформи што ќе мора да покаже пред цивилизираната Европа, према која се стремиме, е расчистување со собствените проблеми во своите редови дома, а тоа е пред се борбата со корупцијата која го има задушено обшеството и не му дава на најважниот сегмент од обшеството, а тоа е економијата, да оди напред. Значи, киднапирана е македонската економија, на еден начин, условно речено, киднапиран е и буџетот, арбитрарно се одлучува, земјата оди чекор по чекор, секоја година назад се задолжува, се давиме и ние ќе дојдеме во ситуација кога ќе молиме за пари према Европската Унија и према меѓународните финансиски институции, токму поради ова алчност, некако и лакомост и некако несвестност за состојбите што ја покажуваме во годините на назад. Моето кусто време Зиков го потроши, малце повеќе. Пораките се подршка за судство, за СЈО. Значи, ако ги следиме наназад со години, пораките кои ни пристигаат од Европската Унија, пред се Европската Комисија и останатите авторитети, ќе забележиме една принципиалност, една конзистентност. Тука немаме никакви осцилации. Буквално, ако тргнете од извештајот на Прибе, агендата која тој ни ја постави, па вклучително и со најавата на Могерини која доаѓа сега, ќе видите дека сите
се жестоко фокусирани на тоа дека Македонија мора да создаде амбиент, мора да создаде перформанси за да може да спроведува реформи. Ние сме заглавени, ние сме у статус кво ситуација веќе подолги години и нас ни треба силна политички посветена на влада која ќе европската агенда ќе биде приоритет над приоритетите. Благодарам што бевте дел од 24 анализа. Почитувани, вам ви благодарам на вниманието. Останете со телевизија 24.